Ние си ја замислуваме најдобрата слика за животот. Се трудиме да го најдеме вистинскиот пат до подобра иднина. Соништата и надежите стануваат реалност. Затоа имаме грижа и тим кој ќе ви помогне. Со искуството од Турција, Санте Плус си го најде својот дом и кај нас. Вашата најдобра слика за животот е наша прва цел. Здравјето на идните генерации во вистински раце. Санте Плус –